And so it begins. In the beginning, he was a renegade, an angel from hell. But he had a gentle heart. But then evil came. You must change the name. А како да се прекрстам? Not you, asshole. Your country. Never. Okay. Suddenly, someone had to take matter into his own hands and to avenge his master. Then he comes crawling to the night. He can save the name. He can defeat evil. The action, the desire, the challenge. When spirits arise. Знам дека боли. Го боли кога си во седло. Ја имам совет. Ти смениш име, земја, а ја тебе даде мека фотеља до крај на вечноста. Coming soon in a theater near you, Zastava Film and the European Union present. Marlon Banko and Kiro Fonda are asking you, Боли ли во седло? Сега да видиме кој од светските политичари што ја мразат Македонија и кој од домашните квислинзи летуваше во Грција. Нашиот таен двоглед е пред вас. Грчи ште ни они по шефот. Класика. I feel like Anthony Quinn. Аха. What's up, dog? What are you doing here? Hi, friendly guy from Georgia. I learned Greek. I am from Kazakhstan, but never mind. And what you learn on Greek? I am at the beginning. Just one sentence. Listen. Το σκοτώσω Skopjanians! What do you think? Great, great, great! Јаксемаж! I know something in Greek. You are completely stupid. What does that mean? Are you from Skopje? No, блях. I'm from Serbia. And you? From Pristina. Hi, girl. I... Па добро бре, магаре квислиншко. За това ли овие 10 прсте те плаќат? Да ми ругаш коалиција и да се улизуеш на Грци. Стико наш Аце македонски. Тадам! Аха, аха, утре пакистанци. Снимав, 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 имам ЦД, бе, ЦД имам, ЦД! Мали, ја промаши темата. Ти не да збориш. Еј, глеј си у писмената. Летен распуст. Кумровец, Бриони, Нада, Кате, силикони. Не. Мислата. Мислам, значи постојам. Постојна јама. И човечката рибица му рече на Бранко Мамула: Не. Одмора? Лето. Нема лето. Нема одмора док трае обнова. Ставе! Извини, куме, извини. Нема одмора док трае преродба. Учителу, учителу, овој му шепка во мислите на оној. Ова лето го спасив Зоки Заем. Рада барикада, рада барикада. О, леле, бе! Е, да, бе! Е, да, бе! Ќе видиш ти кога ја еден ден ќе станам потпретседател. Е, да, бе, не така потпретседател. Донесов да потпишете. Шо да потпишеме? Па закони, ние остваруваме. Та преку такво. Не потпишувам. Ама мораш. Е, баш не морам. Па ти претседател си или шо? Шо? Шо, шо? Не сум претседник. Е, па шо си? Шо си сакам. Е, ќе видиш сега. Ау, ми го накрши. Овој претседникот неќе да потпише и вика дека не е претседник и вика дека ќе си биде шо си сака и вика баш ќе му го накршам. Ти бе, претседник си или не си? Е, не, ти си. Па шо збориш дека не си? Неќам више да бидам, е. Не се кандидирам. А, тоа не може. Не прифаќам. Ќе бидеш претседник до 101 и назад, за да те распарчам на избори. Ти ќе ме распарчиш. Е, баш ќе се кандидирам. Ај сеа потпиши. Е, не потпишуем, бе. Зошто бе, губијан? Така ми се сака. Е, ќе ти сменам устав, па ќе се чешаш кај што не те сваби. Шо се умишљаш ти, бе? Ја? Шо бе ти ја? Потпиши. Не потпишуем. Баба, комуњар, страшило, саможивник. И ти викам, нема да мењаме име, пошо едно ни е името и ќе направиме компромис со името за да влеземе во НАТО. Баш си прагматичен и кохабитаторен. Никако не прифаќаме друго име, освен она што ќе го прифатиме за да влеземе во НАТО. О, мистер Фуер? Не, не, ја само проверувам. Трашлен ни заеден. Ќе им речам на парламентарците да си толкуваат правилник како што сакаат. Пази да не им кажеш, орангутан ни еден. Има да бидам и претседник на држава, и претседник у СДСМ, и претседник у куќен совет кај тебе у зграда, ако сакам. А, нацки кај мене у зграда. Сакаме повисоки пензии! Сакаме плати! Ние сакаме најниската плата да биде 250 евра. Ќе има. За сите ќе има. Договорив со ММФ и Светската банка е со мене, да не зборувам за пиратите од Карибите. И боречките пензии да се зголемат, дури и за оние што не се бореле. И фабриките да се опраат. И достоинството на образованието да се врати. Па како не? Партизаните, фабриките и образованието се едно, и јас ви ветувам. Партизани во фабриките, фабрики во образованието, од шупливо во празно, од денес за утре, никако назад. И да го славиме Тито! И да се спојуваат неработни денове. И да се забрани музиката на Ману Чао, бидејќи го вреѓа нашето Ману. Без гајле. Тито не остави, ама ќе го носиме во срцето. Работниците и владата заедно ќе слават, а Ник финансискиот ќе дели кебапи. Солана ќе го ставиме во Ману, а оне шпанеци ќе му каже чао на Ману Чао. Сакаме парковите да се наши, за да на мира играме шах. Сакаме од игла до локомотива. И сакаме од пиле млеко. Дај млеко. Ајде, дај млеко. Дај бе млеко. "We don't need foreign observers because we can fix our own elections," was the last statement issued by Dick. "Only my dick is the true dick," is the proposed slogan under which this dick will dominate the electoral process. Драги мои другарки и другари, злобниците тврдат дека не знам ништо друго да кажам освен Европа, Европа. Тоа не е вистина, другарки и другари. Не само што знам тоа да го кажам, туку можам и да го испеам. Европа, Европа, Европа. Европа, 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 Европа. Европа, Европа, Европа. Прво сервис топче ерор. Твоето топче не ми одговара. Второ сервис топче клатас. Ма нема шанси да играм со топче шо мења бои. Топче за смеч, Роберт. Твоето топче е делегирано. Топче за геймсет меч, Ивона. This is very wrong.